Советниците на Стигаe бараат трите струмички општини Струмица, Босилово и Ново село да ги стават на дневен ред точките со кои секоја општина треба да донесе одлука дека на нејзина територија нема да се отворат индустријски капацитети од Г1 тешка загадувачка индустрија. Иницијативата е поттикната од проблемот со отворањето на рудникот Иловица Штука и засега, иако има поднесено барање од советниците, оваа точка не е ставена на дневен ред во општините Босилово и Струмица. Моментално има отпор во нашите општини да се стават на дневна ред и да се разгледуваат тие прашања, бидејќи политичките партии очигледно не се сигурни што сакаат и даваат мешани сигнали, што не е добро, бидејќи сепак тоа може да биде протолкувано и во насока дека калкулираат, односно не сакаат да излезат од зоната во која што евентуално би биле и напаѓани од граѓаните баш заради негативните ефекти, но и од друга страна према индустријата. Танушев смета дека ваквата одлука ќе биде јасен знак за идни потенцијални инвеститори, дека струмичката околина може да произведува само храна и да има лесна и незагадувачка индустрија. Затоа апелирам да се свати сериозно ова работа, бидејќи нема да помине, нема да се попушти во таа смисла, бидејќи тоа е клучен дел од нашите заложби за да се осигураме дека ќе бидеме заштитени од некаква евентуална одлука некој да изгради Г1 објект во непосредна близина. Уште повеќе што Законот за минерални суровини предвидува дискрециона можност на министерот да на некоја од земена концесија додели нова локација по свое дискреционо право и таквата опасност може да биде значителна во оние општини кои што немаат преддефинирано вакво мислење. Од Стигаe очекуваат владата во најкус рок да ја одземе и останатата концесија за рудникот за злато и бакар кај Иловица и да се затвори темата со рудници во овој регион.